Штипско Ново Село ќе го враќа својот автентичен изглед. На неколку улици ќе се постават камени плочи, со што оваа населба, позната по своето револуционерно минато, повторно ќе ја врати калдрмата. Проектот ќе чини 7,5 милиони денари, а локалната самоуправа овие средства ги обезбеди преку Бирото за регионален развој. Очекувам веќе од наредниот месец да се добијат потребните конзерваторски дозволи за да се распише тендерот за реализација на овој проект. По завршувањето на првата фаза, исто така се планира и дополнителни средства да одвоиме како општина за останатите улици како втора фаза да бидат поплочени до година. Освен поставување на калдрма, се планира и ревитализација на дел од старите куќи прогласени за споменици на културата. Четири се во сопственост на општината. Во моментот се подготвува проектна документација, но за нивна целосна реконструкција се потребни поголеми финансиски средства. Се надевам дека ќе се најде начин на финансирање и очекувам, еве, до крајот на мојот мандат да биде веќе тоа завршено како една целина. Но денес од овие куќи кои датираат од 17-тиот и 18-тиот век се само руина и ругло на оваа населба, а жителите подолго време алармираат дека претставуваат сериозна опасност по нивниот живот. Според кажувањата, во нив се родени околу 50-тина македонски познати научници, лекари, војводи, комити, револуционери, но и атентатори.